од полнојќ горивата ќе имаат нови цени. Согласно одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, се врши намалување на нафтените деривати во просек за 1,99% во споредба со одлуките донесени на 1 август оваа година. Референтните цени на нафтените деривати на светскиот пазар во споредба со предходната пресметка бележат намалување во просек кај бензините за 3,171%, кај дизелот за 3,728%, кај екстралесното масло за 4,476% и кај мазутот зголемување за 1,600%. Во пракса ова значи дека цените на бензините Евросупер 95 и 98 ќе се намалат за 2 денари за литар, а кај дизелот за 2,5 денари за литар. По полноќ Евросупер 95 ќе се продава по цена од 93,5 денари за литар, Евросупер 98 за 96 денари за литар, а дизелот за 93 денари за литар. Курсот на динарот во однос на доларот во изминатиот период по кој беа формирани цените со предходната пресметка е понизок за 0,224%.